Мојата визија за Скопје е град што создава можности, особено за младите. Затоа, како градоначалник, имам јасен план за младински хабови, современи урбани простори каде младите добиваат директен пристап до компании, обуки, ментори и финансиска поддршка за нивните идеи. Младински центри, младински хабови, по примерот на големите светски метрополи. Град Скопје отвара младински хабови што би ги поврзале младите со компаниите што бараат луѓе за работа. Воедно, во нив би се одржувале обуки и тестирања за насочување на младите за правилен избор на средно и високо образование, а би соработувале и со Агенцијата за вработување на Република Северна Македонија, Фондот за иновации и технолошки развој. Овие центри ќе овозможуваат и скромна финансиска поддршка на бизнис плановите на нивните посетители, но и ќе служат како врска меѓу младите и инвеститорите за олеснување на патот кон успеси во бизнисот. Во овие центри обезбедуваме и поврзување со компании што бараат нов кадар, советување за избор на образование и кариера, обуки за дигитални вештини, претприемништво и личен развој, финансиска и менторска поддршка за млади претприемачи. Планираме катна гаража Беко, слободно комерцијално деловни простории во објектот Воена кула кај Нова железничка во Аеродром, приземје и сутерен, простории во сопственост на градот. Имаме решение и за подобра социјална поддршка преку градскиот ваучер Скопје за сите. Годишен пакет што нуди бесплатен превоз, пристап до зоолошката градина, музеи, библиотеки и културни активности, како и субвенции за паркинг и спорт. Ваучерот е наменет за младите, семејствата со пониски приходи, пензионерите и лицата со попреченост. Во образованието, вложуваме во реновирање и современо опремување на училиштата, дополнителни програми по учење и зголемена поддршка за младинските проекти за 300%. Имаме план за мрежа на младински центри, нова гимназија во Аеродром, како и за дигитализација на наставата и фонд за стипендии за спортисти и талентирани ученици. Со овие мерки, Скопје создава основа за град што ги задржува младите, отвара квалитетни работни места и вложува во знаење и иднина. Верувам дека кога ќе им дадеме можност на младите да успеат овде, сите ќе успееме заедно. Ова е наш град, овде ни е домот. Ви благодарам.